Промоција на изданието Филип II Македонецот од Ангелика Маркус и Ристо Поповски, како и на зборникот Политички затвореници 1945-1990. Игор Панов беше там. Во зборникот документи за политичките затвореници од авторите Тодор Чепрагано, Васил Јотевски и Ѓорги Чакрајаневски се документирани пресудите на 277 луѓе кои се бореле за обединета и самостојна Македонија, а биле прогонувани од комунистичкиот режим во периодот од 1945 до 1990 година. За страдањето на околу 22.850 луѓе во логорите и затворите во СФРЈ, а кои биле осудени во името на народот, под обрзложение дека го подкупувале социјалистичкиот режим и се бореле за оцепување на Македонија од тогашната федерација, говори промоторот на зборникот. Затоа ние станахме жертви на комунизмо. Тие жертви не са мал број, тоа са 22.850 души кои се поминале ни затворите, комунистичките затвори. Во библиотеката Браќа Миладиновци беше промовирано второто издание на книгата Филип II Македонецот од авторите Ангелина Маркус и Ристо Поповски. Филип II ги постави темелите на античката држава на македонскиот народ, а за неговите подвизи како државник, стратег и како татко на славниот син Александар Македонски пишува авторот на биографијата за Филип II. Филип е идеал како владетел, како цар, како човек, како стратег, како дипломат, кој што во современите услови се копира. Ова книга е само дел од богатото творештво на писателката Маркус, која досега создала многобрени дела инспирирани од античката историја на македонскиот народ.